Тонка, здраво! Ова било за мене, ама много ми е црвено некако. Може ли тука да стои малко? Да, краси маса. Почитувани пријатели, роднини и комши, вечерва, како што знаете, сме собрани за едно нешто. Една цел, една повод. Отварање на канцеларијата на АПМ Карпош. Како што знаете, од некое време, Алијансата се формира партија и веќе сме сила на политичкото ниво во Македонија. Би искористил оваа можност да се заблагодарам прво на раководството најблиску на Обштинската организација Карпор за да ова го реализираме целото. И вечерва се наоѓате на епицентарот на позитивното во Карпош. Не знам дали осегате. Денеска беше убав ден, ама не само заради сонцето и заради оваа работа, затоа што од овде ќе се шири нешто позитивно. Ке го осетите сите. Браво, Чапља! Браво, Чапља! Ова е местото на крајот и во кое ќе реализираме, ќе истакнеме нашите желби, ама и ќе се радуваме на крајот. На сите наши политички пријатели и непријатели ќе им порачаме дека сме тука и позитивни сме, да рачунаат на нас. Ве поздравувам сите драги карпошевци, драги пријатели кои дојдовте од другите општини од Скопје, да му дадеме поддршка на почетникот во политиката, тоа е Чапља, но човек кој со својот ентузијазам не плени сите нас и убеден сум дека овде во Карпош имаме одличен резултат. И од Алијансата за позитивна Македонија во изминатите неколку месеци не дававме оптимистички прогнози. Сакавме да ја сработиме максимално професионално работата и така ќе продолжиме. Нема да лицитираме колку пратеници ќе освоиме, а бидете сигурни ќе имаме пратеничка група. Од друга страна, нема да ветуваме брда и долини, а ќе направиме многу повеќе од другите. Ќе говориме за најгорливите прашања за кои другите не нудат одговор. Ние нема да влеземе на дневна основа да ги исплюкаме политичките ривали, туку ќе им понудиме проекти околу кои можеме сите да се обединиме. Ќе го победиме ние први говорот на омразата и ќе го поставиме поинакво ниво на политичка култура. Нови избори. Нови избори. Ќе сакаме да им покажеме дека може поинакво, дека може подобро, дека може позитивно. А за две години ќе бидеме оние кои ќе држат лекции од позиција која денес ја немаме. Да сме живи и здрави, се гледаме наскоро, да славиме нови успеси и отварања на нови канцеларии на нашите пратеници од Карпош. Благодарам. Добро вечер, Карпош. Добро вечер, карпошовци, скопјани, македонци и македонски граѓани. Чапља, многу ти благодарам за вечерва. Ова е пример како од вечерва ќе работиме низ цела Македонија до 25 април, денот кога ќе биде ден пред молкот. Почитувани сограѓани, ние нема да пукаме, ние нема да бидеме лоши ни со едните, ни со другите. Ние ќе бидеме различни. Различни ќе бидеме и ќе бидеме добри. Татковски ќе се однесуваме и со ВМРО-ДПМН, и со СДСМ, и со нивните идеолози, и со нивните протагонисти. Татковски ќе се однесуваме заради тоа што на Македонија и треба едно ново време, една нова енергија, една нова свежина, една урбаност и еден победнички силен, победнички дух, заради тоа што џабе ни е Европа и џабе ни е патот што годиме кон Европа,
ако со умот останеме овде. Ќе бидеме на подсме во Европа. Не, не сакаат вакви, и ако направиме ситуација да мора да не примаат, џабе одиме таму. Ве уверувам. Ние сакаме нивото на комуникација да го дигнеме на едно пристојно ниво, во една пристојна клима, каде што ќе се тепаме со идеи, проекти за иднината на Македонија, на македонскиот народ и на сите граѓани кои живеат во неа. Тие знаат дека нашите идеи се добри и дека поминуваат. И заради тоа се лоши. Сакаат да ја загадат атмосферата, да не може целиот наш дух, позитивен, креативен, урбан, убав, нашиот победнички дух, што го покажуваме на секаден из Македонија каде што одиме, да излезе на површина. Тие играат на картата да не оштетат на самиот стар на битката. Да ни заријат нож, ќе ја загадат атмосферата и ние ќе испаднеме наивни. Ние од вечерва од ова место им порачуваме. Прочитана е таа игра, 23 години не држат во заложничка драма, тоа нема да им успее. Заради тоа што имаме силни проекти, и за пензионерите имаме подобри проекти, и за работниците имаме многу подобри проекти, и за бизнисмените имаме најмногу проекти, а за младите имаме суштински проекти да останат овде. Ве молам, моја генерацијо, генерацијо помлади, немојте да ја напуштите вашата татковина. Оваа татковина, оваа земја ќе биде пример на Балканот за успех. Јас ве уверувам, ако јас на 43 години верувам во ова, зошто вие со уште поголема енергија на 27, 8 и 30 не би верувале? Да сте ни здрави и живи, ајде напред со нас. За 2 години од денеска ќе дојдеме во ситуација кога на тие избори, кои ќе бидат исто така предвремени парламентарни, кога вечерта ќе не прашаат кој победил, ние ќе кажеме, не знаеме кој победил, но знаеме кој ќе биде премиер. Да сте здрави и живи. Убава вечер.